Пациентите со здравствени проблеми за кои нема специјалист во нивниот град повеќе не ќе мора да патуваат до регионалните болници, најави министерот за здравство Венко Филипче, откако собранието ги усвои измените во Законот за здравствена заштита. Министерот како пример ги посочи пациентите со невролошки заболувања од Берово и Пехчево, кои веќе нема да патуваат до регионалните болници во Штип или Струмица, туку неврологот ќе дојде кај нив. Ограничени со досегашниот закон, едноставно не можевме лекарите специјалисти од одредена специјалност да ги донесеме поблиску до граѓаните, жителите на некои помали места, односно, ќе дадам пример, еден лекар невролог не можеше да оди и да интервенира од својата матична болница во здравствените домови на некаде во внатрешноста, во некои помали места, например во Берово, во Пехчево, Виница и така натаму. Новите законски измени предведуваат и така наречена дополнителна дејност. Пациентот кој е здравствено осигурен ќе може да го избере тимот кој сака да го лекува. Основната услуга е натовар на фондот, а дополнителната ја платја пациентот, чии пари преку плата ќе се прелеат на контото на докторите. Ова е една мерка која што е значајна стимулација пред се за врните експерти, дека ќе биде мерка со која што ќе точно се укаже на и ќе се разграничи нивото на квалитет и експертиза и ќе биде уште еден механизам за дополнителна заработка на сите кои што работат во јавното здравство. Една од поважните нови мерки се однесува на специализантите. Заминува во историјата лихварскиот договор за специализации. Доколку специализантот ја напушташе јавната здравствена установа, требаше да плати 5 или 10 кратен износ на сумата која државата ја вложила во неговата едукација, во износ од 10 до 12 000 евра, па казната беше и до 120 000 евра. Сега казната ќе биде само дупла, заклучи Филипче.